Во текот на изминатото деноноќие, на ниво на целата држава, Институтот за јавно здравје бележи 193 нови случаи на ковид-19, но градот Велес бележи два нови случаи на коронавирусот. Пациентите се жители на село Јаболчиште. Едната пациентка е на 64 години, која што била на инфективното одделение веќе неколку денови, а другата на 47 годишна возраст, која што претходно била хоспитализирана на интерното одделение, но по денешниот резултат е префрлена на инфективното одделение во болницата во Велес. Како што известува доктор Весна Николовска Неделкова, поради пациентката на интерното одделение, никој нема потреба да оди во изолација затоа што се почитувале сите протоколи за работа во велешката болница. Моментално известуваат дека на инфективното одделение се наоѓаат 13 пациенти, сите потврдени позитивни на ковид-19. Изминатото деноноќие бележи и еден оздравен пациент од велешката болница со два негативни теста, што бројката на излечени пациенти, а хоспитализирани во болницата од почетокот на епидемијата е вкупно 50. Здравствената ситуација на хоспитализираните пациенти е стабилна, но само еден од нив е на кислородна поддршка. Според последната дистрибуција по градови, од почетокот на епидемијата има вкупно 156 ковид диагностицирани пациенти од нашиот град, а бројот на активни случаи во моментов е 31. Надлежните институции строго посочуваат и апелираат до граѓаните да ги почитуваат мерките донесени од владата, а по препорака на Комисијата за заразни болести за носење заштитна маска, миење на рацете и одржување на физичка дистанца од 2 метра.